Разговаряме со деканот на Земјоделскиот факултет, професор доктор Илија Каров. Го започнуваме тој серијал на разговори со деканите на Универзитетот Гоце Делчев. Станува збор за еден серијал преку кој што ќе ги доближиме факултетите до студентите и до нашата публика. Декане, добре дојдовте. Ќе зборуваме повеќе за вашиот факултет. Најпрво за тоа кои насоки ги нуди вашиот факултет и што оно што им го нудите на студентите како можност. Ви благодарам многу што дојдовте да поразговараме околу активностите на Земјоделскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Јас пред се би сакал да кажам како декан веќе 8 години од самото основање на Земјоделскиот факултет, слободно можам да кажам дека сме задоволни од година во година од пројавениот интерес на студентите кои што навистина со голем број се одвиват, се пројавува интерес да се запиша токму на еден од нашите, на едно од нашите студиски програми при Земјоделскиот факултет. Ние ја имаме организирано наставата, речи си, во 5 градови, почнувајќи во Штип, каде што имаме фитомедицина, поледелство и растителна биотехнологија за ова година, додека во Струмица имаме агроменеджмент, градинарство и растителна биотехнологија, во Прилеп имаме фитомедицина, поледелство и агроменеджмент, во Кавадраци лозарство и овоштарство, односно енологија. И Земјоделскиот факултет изготви 2 студиски програми со кои активно партиципираме и учествуваме уште на 2 други факултета, на факултетот за туризам и бизнес логистика и на технолошкиот факултет. Во кои предмети? Се она што е поврзано со преработка на анимални и растителни производи. Наставата во трета и во четврта година се одвива уште и во Свети Николе, што значи дека навистина Земјоделскиот факултет посветува големо внимание, особено колегите, да го одржат ова темпо на одржување на настава. Од самиот почеток имавме сериозни проблеми, бидејќи универзитетот беше во основање и самиот факултет. Сега работите се поинакви. Нас не радува, пак ќе повторам, што од година во година нашите студенти се во поголем број се запишуваат и тоа сме задоволни што веќе во првиот уписен рок доваѓаат квалитетни студенти. Ако првите години доваѓаа студенти во вториот или во третиот уписен рок, ние сега веќе имаме навистина една импозантна бројка на запишани студенти последните неколку години, што во првиот уписен рок доваѓат како солидни студенти, унапред определени да студират на Земјоделскиот факултет, односно на еден од модулите или насоките на Земјоделскиот факултет. Ние во овој изминат период сменивме многу студиски програми. Ја цениме и анализираме состојбата во стопанството во Република Македонија. Во оние насоки каде што изоцениме дека има доволен број на дипломирани инженери агрономи, истите насоки ги ставаме во умирување, отвараме нови насоки спрема потребите на стопанството, на задругите, на земјоделските аптеки, на новите инвестиции, особено странски инвестиции и така натаму. Еве, јас ќе направам еден пример, ќе го спомнам, се изградија 2 капацитета огромни странски инвестиции, една во Кочан и една во Виница, очекуваме тоа да се случи и во другите градови, за растителна биотехнологија. Ние таков смер во Република Македонија немаме и веќе од ова година сме акредитирани и за ова насока за растителна биотехнологија. Во Кавадраци се концентриравме на енологијата, бидејќи специфично подрачје е за лозарство и за енологија. Во Прилеп и тој уопште регион од Кавадраци до Охрид, вклучувајќи го Прилепскиот и Пелагонскиот регион, немаше земјоделски факултет. Имаше обиди од други факултети да се организира настава, но не знам од кои причини не успеа. И ние од прошлата година организиравме студии по фитомедицина и сме многу задоволни што уште во првиот уписен рок сите места беа подполнети во Прилеп. Тоа е нашата гордост, што навистина студентите од година во година, односно матурантите, имат доверба во нас, во нашиот факултет и
се запишуваат. Значи, бројот на запишани студенти расте од година во година. Кои се условите во кои што ќе студираат? Зборувам за вклучување на студентите, да речеме, во одредени научни работи, пракса на самите студенти. Значи, ние, ако до сега, се трудевме да имаме само организирана класична настава, изминатите неколку години, бидејќи немавме доволно и услови за да прифатиме поголем број на студенти, сега тоа е надминато. Значи, ние имаме сега идеални услови за одржување на квалитетна настава. Понатаму имаме идеално премени лаборатории, каде може да се врши лабораториските истражувања и вежбите за студентите. Понатаму имаме лаборатории кои се акредитирани, за да можат нашите кадри, односно студенти, кои ќе се запишат на втори или трет циклус на студии, или веќе вработените доценти, вореди, професори и така натаму, имаме идеални услови во нашите лаборатории да работат комплетно научно-истражувачка работа од многу области, се со цел да дојдат до научни резултати, да објават научни трудови, да објават своји истражувања во нашите лаборатории, да завршат магистерски студии, докторски студии и така натаму. Голема благодарност до матурантите до сега и до оние веќе запишаните студенти кај нас, што тие немат никаков проблем во студирањето. Сето тоа е електронски, значи нема штимање на резултатите, нема поклони на оцени како порано. Едноставно, студентите имат доверба дека сето она што си го заслужуват, сето она што ќе го постигнат како квалитет во наставата, со нивното знаење ќе биде евалуирано и правилно наградено. Понатаму, Земјоделскиот факултет располага и со собствено земјиште дадено од владата на Република Македонија во Штип, Амзибегово и во Долни Балван и во Струмица, што значи дека ние имаме идеални услови за пракса. До сега можам да кажам дека праксата ни беше слаба страна. Кога веќе дојдовме до она фаза да биде наставата квалитетно организирана во сите овие дисперзирани центри, а тоа не се малце, скоро 5 дисперзирани, толку си работни дена во неделата, ние сватевме дека слаба страна на нашите студенти е токму вклучувањето директно во стопанството, во производството и затоа засилено работиме на воведување едномесечна задолжителна пракса во стопанството. Било да се работи на нашите површини, на нашите опитни полиња, или правиме договори со другите земјоделски стопанства, било да се работи со оранжерии, кои се заинтересирани, со други институции кои се соодветни на нивните специјалности. Се надеваме дека на овој начин нашите студенти ќе имат едно големо практично искуство и ќе можат да се вклопат директно во работата во која што ќе изберат. Од моите досегашни информации, што јас ги имам како професор и како декан и контактирам со многу стопанственици, редовно добивам покана и замолница да предложам квалитетни студенти, дипломирани, кои навистина сака да работат. Едноставно, има побарувачка на агрономи. Се уште не можеме да кажеме дека го достигнавме овој степен, дека имаме презаситеност на пазарот со дипломирани агрономи инженери од сите овие области. Значи, тие кај што цениме дека се долно рековме, ги ставаме во мирување, активираме нови студии спрема потребите и затоа во овој момент ние речи си да немаме невработени дипломирани. Каде, во кои капацитети би можеле да работат тивните дипломирани студенти? Вака, лозари, енолозите, има негде над 70 винарски визби, значи тие се секојаш барани да се определат да работат во винарските визби, кои се веќе оформени. Меѓутоа, дел од нив веќе имаме информации, си работат свој приватен бизнес, значи отварат нивни мини винарски визби, мал бизнес, што тоа е добро, значи се чувствуваат способни, самостални, да направат собствено вино. Ние ангажираме професори по енологија и од Република Бугарија, доста искусни професори, кои помагат со пракса, со практично изведување, значи не само да добијат диплома. Значи тие колеги кои ќе се определат таму во енологијата ќе работат во винарските визби, веќе изградените или сами
прават. Понатаму, лозарството, како оние што добијат диплома лозарство, имат покана да работат, бидејќи виновата лоза е доста застапена, речиси, во сите региони во Република Македонија. Не се сумневаме во тоа. Останува непокриен со кадар, реков, прилепскиот, пелагонискиот и ресенскиот регион. Затоа ние се определивме, иако навистина ни представува потешкотија, да се направи и организира дисперзирани студии во Прилеп, се со цел да се помогне на стопанствениците од тој регион. Таму е најголемата житница. Имаме сериозни проблеми, поплави, болести, решавање на голем број горливи проблеми во земјоделието. Мислиме дека на овој начин со нашите модули што ги имаме, доста ќе помогнеме и на ресенскиот регион во воштарството, на пелагонискиот регион во житарица, во маслодајните култури, во другите индустријски култури, во лебното жито, во житарките, така натаму. Едноставно, ја подржуваме во целост владата да професорите бидат до студентите и студентите да бидат до стопанствениците. Таму каде што се проблемите, таму каде што очекуваат да најдат вработување, таму и да го добијат нивното образование. Оние услови што не можеме да ги исполниме во секој град со лаборатории, се трудиме да тие студенти ги донасаме во Штип, за да се едуцират малку повеќе, да се вклопат и во научно-истражувачката работа. Испомнате и лабораториите, знам дека имате едни од најсовремените лаборатории. Така е. Кажете ми, дали лабораториите ги користат и дел од стопанството? Дали во таа смисла научни трудови може ли нешто да се истакне во однос на? Значи, ние тука работата во научно-истражувачката работа ја одвиваме во два сегмента се одвива. Едната е, им даваме идеални услови за нашите кадри кои треба да се стекнат со одредени повисоки дипломи, бидејќи универзитетот е единствен во Република Македонија, можеби во на Балканот, што има собствени средства издвојува за научно-истражувачки проекти. За да нашите професори објават научен истражувачки овој труд некаде со импакт фактор или во странски часописи, мора да има услови каде тој ќе го работи тој експеримент, каде тој ќе истражува. Што значи ние даваме можност сето тоа да се сработи во нашите акредитирани лаборатории. Ако за тоа нема услови, со програмата на Еразмус, одат нашите колеги во други држави, го заокружува тој научно-истражувачки циклус. Вториот сегмент е што лабораториите што ги ние имаме како акредитирани, а сме акредитирани повеќе од 45-6 методи, тоа не е малце. Значи се работи денонотно и тој процес ќе биде перманентен на акредитација на нови методи, нови методи во областта на здравствената состојба на семето, семенскиот материјал, во областта на винарството, во областта на маслото, почвите, водата, пестицидите, тешките метали. Значи, напреднавме многу во тој сегмент. Е сега, лабораторијата има и одредени тековни трошоци. И е тешко досега сами ја финансираме. Меѓутоа, довербата која од година во година се стекнува кај стопанствениците, веќе ние имаме барање и тесна соработка која се работи со стопанствениците, дали се работи за истражување, испитување на вино или на почва или на води или овие семења, со голем број на стопанственици во Република Македонија. И веќе лабораториите се надеваме дека за релативно кратко време ќе можат сами да се финансират. Сега е во фаза на оформување една лабораторија на млеко со подршка на лабораторија за квалитет на млеко со подршка на владата на Република Македонија и таа е во завршна фаза, што значи ние ќе бидеме заокружени целосно за потребите на стопанството. И нема и голема смисла ако толку многу се инвестира и ние како универзитет инвестиравме многу во науката и во опремата. Нема логика ако таа лабораторија не биде многу повеќе искористена и од комерцијален аспект. Што значи на еден или на друг начин ние сакаме да помогнеме на стопанството, да помогнеме на Република Македонија. Ние стануваме веќе и извозно ориентирана земја на Балканот и во Европа со одредени земјоделски производи. Нашите производи мора да бидат сериозно контролирани од акредитирани лаборатории. Ние со тоа се зијаме и своја обврска. Ама имаме кадар, не е доволно да се има само лабораторија. Ние имаме и едуциран кадар за кој што ќе застане за резултатите од тие истражувања.
Што значи дека сме подготвени на стопанството да му помогнеме. Со тоа си помагаме и на владата, и на Република Македонија, да нашите производи бидат проверени, квалитетни и да има девизни ефекти, односно да профитират и лабораториите, но да бидат сигурни и потрошачите што јадат на пазарот. Што очекувате од вториот и третиот циклус, осем за крај накратко? Ние имаме голем прилив на постдипломци, но ова година решивме вториот циклус да го сведеме на најмала можна мера, исклучиво да прифаќаме кандидати што се добро проверени, квалитетни и не повеќе од 2-3 кандидата по професор. До сега и на другите факултети гледам пракса и по 30-40 постдипломци на еден професор. Тоа не е можно. Сфативме дека на тој колега што ќе се определи да оде на втор циклус на студии или на трет, на третиот максимум што можам јас како редовен професор, ако имам овластување, ако имам менторство, максимум да водам тројца докторанти и два или тројца овај магистранти. Тоа е максимум што може еден професор да се посвети во научно-истражувачката работа, во наставата и да одвои време консултации и разговори со кандидатите. Не ја прифаќам тезата по секоја цена, дали од финансиски причини или не знам вака или така, да се прифаќат неограничен број на постдипломци и на докторанти. Ние тоа не го правиме на Земјоделскиот факултет. Строга селекција водиме. Прво, интервју, ја гледаме нивното CV, гледаме каде завршиле, ја гледаме нивната склоност и ако сето тоа одговара, ние ги прифаќаме тие кандидати. Никој нема да биде одбиен. Али по секоја цена некој да се стекне со диплома магистер земјоделски науки, тоа не го правиме, па било од какви причини. Дека ви благодарам за разговорот и посакувам среќа и што повеќе студенти да запишат. Благодарам и на вас. Ние владата ни определила 500 студенти. Ние искрено не очекуваме 500. Ние ќе бидеме задоволни ако во секој град имаме по 40 до 50 студенти на кои што максимум ќе се посветиме. Никогаш не сме били алчни да запишеме повеќе од 300 студенти. Нашата, може би тоа е и скромност, да имаме квалитетни студенти и да и се посветиме на студентите. Не одеме на бројка, одеме само на квалитет. И се пак очекувам дека и ова година ќе бидат број на запишени студенти како и прошлата година, може би со едно ниво на секој година на известно покачување на бројот на студентите, али не драстично. Сепак нашата проценка е дека околу 300-350 студенти ќе се запишат и ова година на сите овие модули на Земјоделскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Благодарам за разговорот. Благодарам и на вас.